екс-пратеник во првиот мандат на плурализмот, поранешен министар во владата на Бранко Црвековски, а денес во својство на универзитетски професор и член на Советот на Народна банка. Добро ден за Никола Поповски. Добар ден. Стапката на инфлација во октомври е околу 3,5%. Владата проценува дека просечно ова ќе биде поголема, ќе се движи помеѓу 6 и 7% година. Дали на повидок е друга опасност и непредвидливост, па владата да излезе после одреден период дека ова не изненадило, да речеме како што тоа беше случајот со руската агресија или сега Израел-Хамас? Не. Станува збор во јавноста за испреплетување на два податока. Инфлација мериме на неколку начини. Единствената официјална инфлација која во светот е усогласено дека сите држави ја мерат е просечниот индекс на пораст на трошоците на живот во текот на годината. Во првите 10 месеци просечната годишна инфлација е 10,7%, а годишната, значи не просечната, туку октомври мерен со минатиот октомври е 3, но јануар-октомври со јануар-октомври е 10,5 или 6 во моментов, и владата се реферира на тоа, дека таа од 10, нешто ќе заврши на 6, нешто, 7, и тоа е прилично оптимистичка проекција. Народната банка, например, вчера или денес излезе со нејзина проекција дека ќе биде, да речам, излеговме, пошто сум ја член на Советот, некаде околу 9,5% просечната годишна. И таа е релевантна. Завршува веројатно циклусот на рестриктивна кредитна политика. Европската банка и американските резерви не ги зголемија каматите, сопоравуваат индексите на светските берзи. Колку Народната банка ги следи овие трендови и колку се усогласени во однос на нивните проекции со Светска банка? Интересно е прашањето. Сите овие институции што ги наброивте не ги намалуваат каматните стапки, туку ги задржуваат, а не прават нов раст. Што значи дека постигнатата рестриктивност ќе се задржи, нема се намали. Или не очекуваме да продолжи да расте рестриктивноста. Според нивото на каматните стапки во моментов и во Америка и во еврозоната и во Македонија имаме прилично рестриктивна монетарна политика и таа ќе се задржи се додека не се намали стапката на инфлација во некоја наредна година, што значи не треба да очекуваме во идниве 6, 7, 8 месеци да се намали рестриктивноста. Но можеме да очекуваме таа да не се зголемува, зашто во изминатите 12 месеци таа континуирано се зголемуваше. Таа придонесе за каматните стапки од помеѓу нулти и ниски. Во текот една година во Македонија е 6,3, беше исклучително ниска претходно. Ние ги следиме, се внимавајте, нашето следење на еврозоната има и други причини, а тоа е дека ние сме, курсот на денарот ни е врзан уште од 94 година со еврото, иако претходно беше марката, но тоа е истата политика, и ние мораме да го следиме тоа однесување. Нормално и однесувањето на нашата инфлацијска стапка, која е повисока од европската заради структурата на потрошувачката. Значи, нивната рестриктивност кај нас е малце повисока за да ја задржиме борбата со инфлацијата. Само да подсетам нешто што се знае, во нашиот инфлацијски индекс цените на храната и на енергенсите учествуваат на примерните со 50%, во Европската унија со 30%. И сега кога тие се најмногу погодени во светот, во нашиот пондер со 50% од пресметката, многу поголем резултат даваат, но сега ќе се случи и се случи веќе во овој месец еден феномен, кога цените на храната на светските пазари се стабилизираа, октомври тоа го покажа, па дури имаат и благо намалување, кој веројатно ќе продолжи, како и цените на базичните метали и на енергијата, со оглед дека кај нас тие повеќе учествуваат, се тоа е стручно малку за јавноста, во пондерот, во пресметката со 50%, кај нас инфлацијата побрзо ќе паѓа. Значи, релативно побрзо ќе паѓа, и овој месец се случи тоа. Гледате, падна од 6, нешто на 3 годишната. Значи, 3% поени во Европската унија не се преполови. Падна, но не се преполови од 6 на 3 како кај нас. Господин Поповски, министерот за финансии се фали дека е паднат, дека јавниот долг е намален и дека тој е под 60. Насто во меѓувреме државата се задолжува на домашниот пазар преку издавање на обврзници. Дали ни престојат, односно всушност ни престојат нови задолжувања и дали може повторно да се соочиме со одредени непредвидливи ситуации?
Јавниот долг се намалува во однос, тој не се намалува во апсолутна смисла, тој е толку околу 8 милиарди евра во моментов и благо ќе се зголемува зашто владата се уште има дефицит на буџетите, но тој се намалува во однос на бруто домашниот производ, а тоа е реалниот показател. Значи ништо не значи 8 милиарди ако е во Америка, 8 милиарди тој не постои практично, пошто низиниот бруто домашен производ е многу повисок. 20.000 милиарди американскиот бруто домашен производ. Но нашиот од 8.000 во однос на нашиот бруто домашен производ од околу 14 милиарди е висок и тој е малце под границата на 60% каде што е високата задолженост, само заради фактот што со инфлацијата се зголеми номиналниот БДП, растат цените, растат сите компоненти на бруто домашниот производ, а номиналниот долг е ист, тој не се зголемува. Ако владата пред 3 години издала обврзница на 1 милион денари, тие треба да вратат 1 милион денари повторно и плюс каматата. Но сега 1 милион денари се многу помалку за буџетот, зашто тој со инфлацијата приходите ги напумпал и бруто домашниот производ номинално пораснал. И од тука тој се намалува. Инфлацијата ќе запре и тој процес врз основа на тоа ќе почне да се намалува. Она што е важно за јавниот долг е два фактори на кои претпоставувам дека се подпира министерот за финансии. Првиот е дека ќе продолжи растот на бруто домашниот производ во земјава и се помалку ќе биде јавниот долг во однос на бруто домашниот производ, иако оваа година ќе биде прилично лоша, значи ќе биде проблем да достигнеме околу 2% раст оваа година, што е минимално. На полугодие, значи за првите 6 месеци имавме само 1,6, што значи сега треба да одиме во двете тромесечија, едното истече, едното е на пола, повеќе од 2 за да стигнеме просечно на 2, што значи оваа година нема да имаме раст. Одржлива ли е оваа буџетска политика кога на 40% имаме неформална економија, сива економија? Сивата економија тешко се мери. Јас сум видел многу проценки од официјални институции, од научни трудови и тие варираат од некаде 20% подати до 40%, што значи едноставно нема методологија за лесна проценка, за да знаеме точно колку е. И секогаш кога некој каже 35% ви е сивата економија, не му верувајте. Најдобро да каже помеѓу 25 и 35, тогаш верувајте, затоа што прави една апроксимативна проценка на тоа што е. Буџетската потрошувачка сега е одржлива и Македонија од ослободувањето од осамостојувањето до денес нема голем проблем со буџетот, особено какви што ги имале земји во соседството. Проблеми со ликвидност, да не може да исплати долг и така натаму, никогаш не се случило тоа. Но тоа што го загрозува е непромислени политики, желбата за дефицит и евентуално ненаплата на редовните приходи во иднина. Тогаш би дошло до проблематизирање, но не го гледам тоа. Многу поважно е колку успевате да наплатите, вклучувајќи и сивата економија, и колку од тоа трошите. Следите тренинг, гостин во емисијата, универзитетскиот професор, екс-министер Никола Поповски. Господин Поповски, никако да ни трне со изградба на капиталните инвестиции, особено во делот на изградбата на автопатиштата. Го споменавте во текот на разговорот проектот со Бехтел и Енка. Владата размислува целосно да раскине договорот со Синохидро. Гледате тука простор повторно за криминал и корупција? Видете што се случи со Синохидро. Сега еве за 2 месеци ќе влеземе во 10-та година од автопат од 50 километри, кој од 380 стана 650 милиони и веројатно уште ќе бара. Тоа покажува нешто друго во врска со Кина. Кина во светот важи за газела економија која има страшни стапки на раст. Сега кога цел свет се влече, особено развиениот свет, Америка, Европа и ние 1,5-2% годишно, они со загрижување гледаат на фактот дека растот им се сведува на 5%. Затоа што претходно беа меѓу 8 и 10 цели 2,5 декади. Па ја изградија Кина со страшни автопатишта, со железници, со експанзија на економијата, па го направија тој свилениот пат, појасот Road and Belt, нели, во кој вклучија Кина плюс 17 источноевропски држави, во кои ќе градат патишта, железници, купуваат во Атина, во Солун пристаништа, се нудат да изградат Скопје, Белград, Будимпешта, брза линија железничка.
Но во Македонија добија една шанса и покажаа дека Кина не е релевантен фактор да се потприте ако нешто треба да направи сериозно. Таму потврди Македонија, но потврди и Кина. Јас лично со симпатија гледав како и сите економисти на кинеската економија, која со чудни мерки ја поттикнуваше економијата, сега почнувам да размислувам дека Кина веројатно не е тоа што ние мислиме. Ако Синохидро е кинеска компанија која Македонија да нафтопат од 380 отиде на 600, и знаеме дека со корупција го доби, пошто имаше и снимки за кои денови ги ослободија тие што да ги гонат. И не може да го направи. Погрешно проектирање, погрешно изведување, рушење на косини, одново изградба, немаат механизација. Тоа ли е Кина? Таа Кина ли треба на Балканот да ги гради железниците, аеродромите, патиштата, се нуди на цела Европа? Јас сум шокиран од нив. Ние уште немаме кадри на соодветни места во раководните функции на државата. Случајни кадри произведуваат вакви проекти. Случајни кадри произведуваат вакви корупцијски скандали и вакви извештаи на Европската унија. Не можете, освен Кина, и Македонија да ја сведете на држава во која луѓето случајно раководат. Господин Поповски, 2024 изборна година паѓа рейтингот на Ковачевски СДСМ. Колку се реални предвидувањата дека СДСМ ја чека сценарио на грчки пасок и падот тогаш на Папандреју, на исчезнување на политичката сцена на оваа партија? Па мислам дека е прејака констатацијата. Сегашните анкети покажуваат дека партијата има понизок рейтинг од опозицијската партија. И дури да не се анкетите, тоа го видовме пред 2 години кога беа, мислам 2 години, локалните избори. Тоа беше првиот знак и од тогаш немаме други избори, дека рейтингот е паднат. И веројатно настаните во државата малку се поматени можеби со фактот дека и опозицијата, бар по моје видување, не се опозицијата на централно ниво, на начинот на кој ја води локалната самоуправа таму каде што ја има насекаде, не се покажа нешто многу успешно по моје видување. Мислам дека е пресилна оценката за СДСМ, дека и престои исчезнување, но и престои рекомпонирање доколку ги изгубат изборите. Поповски, до претоден период се зборуваше за Бранковата олигархија. Денес се говори дека со Дуј и нивното 2-децениско владење создадена е олигархија предводена од тандемот Ахмети Груби. Толку ли Дуј си има инсталирано во институциите да има моќ во речиси сите сектори од државата? Па ако некој во Македонија е, еве вие кажавте, инсталиран, да го користам вашиот збор, во институциите перманентно е Дуј, пошто од 2002 само 1 или 2 години беа во опозиција, така. 1,5-2 години беа во опозиција. И од тогаш се континуирано, значи 21-2 години, од кои 20 се во институциите, и они се најмалку подложни на промена на власта, да се зменуваат и нивните раководители или вработени. И од тоа го гледано, веројатно сте во право, мојот одговор бил потврден, дека Дуј создаде своја политичко бизнис олигархија, која е толерирана не само од Македонија, туку и од надворешни фактори заради други цели. Тие надворешни фактори им одговара таквото инсталирање, зашто преку нив можат своји цели да остварат, финансиски или други во Македонија. И од тоа го гледано, Дуј може да се третира и како инструментализирана партија. Дури и албанскиот фактор во Македонија е инструментализиран во висока мера, во самостојноста за носењето на политичките одлуки. Одговорот е да, тоа се случува. И на крајот за почетокот, Европската унија не сака или ние како држава сме неспособни да испорачаме резултати кои ќе дадат зелено светло на македонскиот пат кон Европската унија? И постојано ќе барам изговори во некои надворешни влијанија и причини зошто сме во оваа лимбо состојба. Значи, ние прво врска со извештајот, таму има 35-6 поглавја, овие две се критични, во другите немаме толку лоша оценка. Во другите немаме, особено овие економскиве кои се широко распространети, дека работата горе-доле се тркала на некој начин, повеќе или помалку, но ударот е на корупцијата и на суството. Сега да направиме една паралела. Исто вакво суство е во Полска. И таму Европската унија разговара
на висок тон со нив долго време, во врска со суството во Полска, дури и закони носе и така натаму, што значи дека Европската унија како унија не е имуна на вакво однесување. Нас не е местото во Европска унија, ние треба таму да влеземе. Ние припаѓаме на Европската унија и изодевме долг пат од 2005 до денес, скоро 20 на години од кандидатски статус, направивме многу реформи, нашето општество наликува на европското. Понекогаш ќе се јавуваат вакви проблеми, поголеми или помали, кои ќе треба да се надминуваат. Да бидете во Европска унија значи да имате механизми да ги надминувате. Имате корупција, има избори, треба да се одите од власт и некој нов што ќе се справи со корупцијата. Сега дали во Македонија тоа е можно, не знам, но така го гледам. Ја и понатаму сметам дека во Европската унија најголема пречка ќе ни бидат бугарите. Тие се многу посвиреп фактор што ние го третираме и тоа сите го знаеме. Сите го знаеме, го премолчуваме и Европската унија го третира како таков и знаеме дека таму сопките ќе бидат бесконечни и ќе го толерира тоа Европската унија. Па видите, претседателката на Европската унија кажа дека Украина е блиску до покана за преговори. Украина не контролира 30% од својата територија. Разурната е целосно. Пред војната беше озлогласена корупцијска држава во Европа, кога не ја симпатизираа заради војната. Значи олигарси владеат цена и така натаму. Сега одеднаш, значи они имаат политички проценки. Мислам да кажете Украина која е во војна буквално со таков, мене ми е жал за Украина искрено, но таков сетинг на односите во институциите, да кажете дека треба да почне преговори, а Македонија дека не треба да почне, тоа е политичка одлука. Кои се вашите проценки за идната година, кога пред нас се и претседателски парламентарни избори? Ќе имаме ли промена на политичката сцена? Па, иднава година прво ќе имаме 7-8 месеци празен од, пошто ако изборите се одржат, а мора да се одржат, ќе имаме тој закон уште, за жал е уште на сила 100 денови пред тоа, ќе имаме технички премиер, министри од опозицијата во власта, заменички, значи ќе биде владата целосно блокирана, парламентот ќе биде блокиран зашто во избори не заседава. Што значи нефункционален систем? Нефункционален ќе не биде системот, тој требаше да биде нефункционален 2-3 месеци, уставно, како и сите други. Јас искрено да нека ми се земе за зло да предпоставувам, мислам дека нема да имаме промена во претседателската функција. Таков ми е впечатокот. И тука ќе имаме континуитет на парламентарните избори кои ќе го одредат парламентарниот и еден дел од извршната власт. Дисконтинуитетот не мора да значи нова влада. Дури мислам дека и на последниви избори ВМРО имаше 1 или 2 пратеници повеќе од ВМРО, од СДСМ, но нема влада, што значи дека во Македонија, како и во другите држави, Полска, да не ги набројувам така, се случува феноменот дека некои партии добиваат апсолутно релативно најголем број на партии, на пратеници, но после тоа сите се против нив. Може во Македонија и тоа да се случи, да се зголеми коалицијата сегашна, може да победи сегашната опозиција, тука не може никој да предвиди што ќе се случи. Тука мислам дека е тешко да се предвидува. Но мислам дека кај претседателската функција ќе имаме континуитет. Благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам за поканата.